Да се врати исплатата на додатокот за судска служба до 35%, што беше укинат минатиот месец, откако функционерите добија 78% повисоки плати, и се промени правилникот за додатоци на плати, побараа денеска од Независниот синдикат на државната администрација. Денеска е остварена средба со претседателот на Судскиот совет, бидејќи се укина додатокот за судска служба. Со укинувањето и зголемувањето за 78% платите на функционерите, се укина и одлуката за судска служба како додаток на плата, што го имаа како стекнато право низ времето назад, изјави претседателот Горан Ристески. Со ова, разликите во плата од судија до службеник или стручен соработник се огромни и оти на овој начин не може повеќе да работат заедно со нив, со оглед на тоа дека само ним им се покачува платата, а за судската служба нема ни за додатоци на плата. Бараме да ни се вратат додатоците за плата уште во мај до 35% и тие, додатоците, да се одлучуваат до 20-ти тековниот месец. Значи, од овој месец да ни се вратат додатоците до 35% на судска служба, побараа од синдикатот. Во случај барањата да не бидат усвоени, во операција е примена на така наречен бел штрајк, односно работа само во исклучителни случаи.